Почитувани граѓани, денес дојдовме во населеното место Големо Коњари, каде што вршиме увид на работата за реконструкција на улиците низ населеното место Големо Коњари. Имено со оваа реконструкција станува збор за 1200 метри патна инфраструктура, која што во овој момент се при крај работите. Да напоменам дека остануваат уште 1800 метри за асфалтирање. Тие 1800 метри што треба да се асфалтираат во наредниот период ги оставивме, затоа што на таа делница, на тие улички низ населеното место нема поставено фекална канализација. Во тек е постапката на тендерската документација за изработка на канализација, секундарна канализациона мрежа во должина од околу 1800 метри, каде што ќе се прави таа секундарна фекална канализација. Во исто време ќе се постават околу 200 приклучоци за секоја куќа во ова населено место. Така да, после тоа, тие 1800 метри, после реконструкцијата на оваа канализациона мрежа, ќе бидат направени, тоест асфалтирани тие 1800 метри. Со тоа ќе го заокружиме целото населено место Големо Коњари и со канализациона мрежа и со патна инфраструктура. Целокупното село ќе биде опфатено со оваа инфраструктура, тоест асфалтирани улици до секоја куќа. Како претседател на местна заедница Големо Коњари, сакам да изразам благодарност до градоначалникот поради што барањата од местната заедница кои беа упатени до локалната самоуправа, еве денеска и претходниве денови станува реалност. Километар и 200 асфалтирани улици се во Големо Коњари. Ова не се случило досега во еден наврат вака да бидат асфалтирани толку од улиците. Останува, како што кажа градоначалникот, уште километар и 700, се надеваме до крајот на летото дека ќе бидат завршени.